Процес како на Кафкама во Македонски суд. Затворен поради исто име. Осуден за туѓо кривично дело. Во судница во која никогаш не бил повикан. У животот не би било потешко од тие денови. Невин. Ако викам него, знам ја уште делото зашто ме тератат, али невин сум. Сликата на личната карта и подписот на незиниот носител беше различен од тие на мојот клиент Злате Стојановски. Но идентитетот на Злате Стојановски е украден за нешто поголемо. Води до уште еден Злате, во Австралија. Никогаш не е дојден и не знам како вадил он документи, тоа е све лага. Код открива дека преку фалсификуваната лична карта се крие вносен и тежок бизнис со државно земјиште во Сопиште. Во код и како фалсификаторот успеал да го продаде земјиштето на полицаец. Гледате код во недела во 19:15.